Уставните измени се во интерес на државата и сите партии треба да го препознаат тоа. Ваква порака упатува председателот на собранието Талат Џафери со оглед на неизвестноста дали власта ќе успее да обезбеди двотретинско мнозинство за да се внесат бугарите во преамбулата на уставот. Потребата од уставни измени не е заради потреба на мнозинството или не знам на кого, него е тоа потреба на државата за да може да си го превзема и да го изода патот кој што впрочем пред три децени е определена за тој пат да си го изоди. Со сите предизвици кои што ги има државата на тој пат. И во тој контекст сметам дека треба сите да рефлектират по однос на интересот на државата и на граѓаните, а не на интересот на политичките партии во смисла на дневна политика, борба за гола власт, да се менува власта, него во секој случај која и да е власта да дојде, ќе мора да го изоди тој пат. Џафери вели дека тој ќе ја почитува собраниската процедура и ќе постапи деловнички не само за уставните измени, туку и доколку опозицијата поднесе предлог за референдум. Според ВМРО-ДПМНЕ, Џафери ќе остане запаметен како деспотот од Форино кој врши најбрутални повреди на процедурите и законите. Опозицијската партија смета дека овие уставни измени не се обврска на државата кон ЕУ, туку на криминалната клика на СДСМ и ДУИ кои си ги чуваат фотелите на целосна штета на македонскиот идентитет, јазик, историја и култура. Од друга страна, владеачките партии работат на обезбедување на потребното мнозинство. Вице-премиерот Артан Груби вчера рече дека има комуникации со опозициски пратеници и председатели на партии, дека дел од нив праќаат проевропски сигнали и би можеле да дадат поддршка. Паралелно, пораките на европските лидери се јасни. Пристапните преговори нема да продолжат без додавање на бугарите во преамбулата.